Доколку сакате да добиете поздрав во следно видео, субскрибнете се на каналот и обавезно фоловнете ме на Инстаграм. Значи, мора да ме фоловнете на Инстаграм и да се субскрибнете и коментирате со хештег Царој. Дечки, наскоро ќе снимаме видеа на Инстаграм поврзани со ова, затоа фоловнете ме се на Инстаграм mar4ezz. Дечки, некоја будала ни скопирала пародија, значи не можеш преко мој труд тој да се крева, така да оставите 500 лайкови ако сакате да направиме дистрек. Борче, ај побрзо дај да ја собереме овие пакети, бе, да ги продаеме, да извадиме некој динар, дојме во муцартна машина да почукаме да вземе джекпот. Море, суртук! Не тук зборови, но ган те пикнал да го пакетивате шлайф нам, поврзо. Ей, аве Байрам звонит мащи, оваде татко. Крини пизда ти матер, тој телефонот ќе оголтниш. Она, она, она е крива што сам пијан и луд. Ало, Борче, да ти ја мајка ти, дай ми одма он да видам на камера се ке ти јавам. Байрам, кој те шмиргнат ме мрш? Море, суртук, ај поврзо да маваме на машини, нека ни затвори Моцарт да фатиме джекпот брзо. Така, испазарив од кам, заидов тоа што требаше јајца ово она, сега да моднеса на кучкине. Да ни утна в куќата, пичко мати. Кој е сад, мајке му га спалим? Иди види, ако е некој од комшилурка, кажи, данас не примам! Уу, каква женска, нова мора да му взем Инстаграм, или каква? Пичко мати. Кај си мори суртук, дај вам Инстаграм, пичка ти мати. Ке видиш ти Инстаграм, ела на треблизи у стајата на рачката, пизда ти матер. Отишла си, епа нека, епа нека, епа нека, и туга е за човека. Уу, да ти ја мајката смрди на некој лакој, овде ке се отрујам, да ви имам крвта, ова, шо правите гуски ни на овие јајца земете и да ми дајте 500 денари одма. Ио, шо прето не педерон со два женски пизда у матер. Спади не, 500 денари. Ами 500, колку се јаш ден сааш без пари и онай кршан трошит бензин пиздата имате. Аа, сполајте. Ако сакаш и нешто друго ке ти дам, ке ти платам со нешто друго. Жур, брш, брш, тау пичка ти батер, аз човек во години сум, аз имам жена, бегај там. Она, она, она ми е срце сломила. Пичка ти матер. Борче, бев на родителска сите единици ти се. Мамето твое, една недела нема на компјутер да играш. Ами како ќе го гледам гиздејс? Еба ти глупиот, на телефон ќе огледаш.